10 километри јужно од Кичево кон магистралниот пат за Битола, на 920 метри надморска височина на планината Цоцан, се наоѓа чудесниот манастир Света Пречиста Кичевска. Ова место покрај за православните е атрактивно како туристичка дестинација и за припадниците на останатите религии. Она што и христијанското и муслиманското население го ослободува е чудотворната икона Света Богородица со Исус Христос. Таа според верувањето сама прелетела на ова место од манастирот Кнежино. Манастирот изграден е на почетокот на 14-тиот век. Луѓето веруваат во исцелителната моќ на лековитата вода во внатрешноста од манастирот. Чудотворната икона ќе ја забележите на самиот влез. Поставена е на бигорен камен кој во долниот дел е вдлабнат и доколку немате пород или имате неисполнета желба, треба да се протнете низ него, да се исправите и да минете низ една бројаница која монахињата ќе ја спушти на вашето тело. Манастирот бил опустошен во 1515 година по наредба на султанот Сулејман, но тој секогаш бил обновуван. Легендата говори дека Бог го одредил местото Крнино како локација за манастирот Света Пречиста Кичевска. Кога местното население ја оставило иконата да преноќи, утрото ја немало. Ја барале долго време, се додека не ја пронашле на еден извор. Секој ден се случувало истото. Го увиделе Божјиот знак и одлучиле манастирот да го изградат над изворот.